Добро вечер, Дневник на ТВ Плюс. Ова се кратките најави. Останете со нас. Обезбедени средства за проекти во Уминдол и Горно Којнаре. Тешко повредено момче во сообраќајна несреќа. Кошаркарскиот клуб Куманово и со повреден тренер го победи Работнички. Македонскиот центар за меѓународна соработка преку британската амбасада обезбеди средства за реализација на проекти во кумановските села Уминдол и Горно Којнаре. Мештаните на овие места ќе имаат можност да одлучат за кој нивен приоритет ќе бидат потрошени овие средства. Со 64.000 евра од британската амбасада кои ги обезбеди македонскиот центар за меѓународна соработка ќе се решаваат инфраструктурни проблеми во селата Уминдол и Горно Којнаре. Жителите на овие две местни заедници ќе имаат можност во наредните два месеци, поточно на три сесии, да дискутираат, предлагаат решенија и на крај да одлучат кој проблем е приоритет за нивното село. Тие ќе расправаат за локални патишта, улично осветлување, спортски терени, канализациона и водна мрежа и училишта. Предложени беа две општини, општина Куманово и општина Липково, и врз основа на конкурс општините аплицираа со неколку местни заедници кои потоа беа избрани. Две од нив, село Уминдол и село Горно Којнаре, беше избрано од страна на комисијата која беше формирана во партнерство со Македонскиот центар за меѓународна соработка и британската амбасада. Земени беа повеќе фактори при изборот. Она што беше доста битно е дека при интервјуата и при анализата на прашалниците, овие две села имаја најмногу елаборирано за приоритетите и потребите. Избраниот инфраструктурен проблем треба да биде решен до март наредната година. Секретарот на Општина Куманово, Валентина Алексовска, е задоволна од проектот кој ги вклучува мештаните на транспарентен начин да одлучуваат за нивните потреби. Доколку има нешто што може да се реализира, а сигурно дека од ова според заинтересираноста на самите сограѓанин во ова местна заедница и според она определување на самите желби, да кажам во прв план сега се желби што треба во самата местна заедница да се вложи, тие ќе видат што всушност е реално да се оствари. Тогаш приоритет ќе се даде на остварлив проект, доколку има потреба, а нема и недостиг од финансиски средства, тогаш локалната самоуправа во својот буџет ќе определи кофинансирање на овој проект што ќе се определи од самите граѓани на местната заедница, тоа е со целото Уминдол. Од МЦМС сметаат дека проектот ќе помогне во развој на местните заедници, а мештаните ќе имаат можност да ги развијат капацитетите за учество во носење одлуки на локално ниво. Здружението УНИТ од Куманово неделава ќе го поднесе новиот предлог закон заедно со подписите до Собранието на Република Македонија. Стечајните работници се оптимисти дека овој пат ја добијат поддршката од сите пратеници и законот ќе се изгласа. Со тоа би требало да се реши статусот на 350 стечајци од вкупно регистрираните 1200 на територијата на општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане. Стечајните работници утре ќе го поднесат новиот предлог закон заедно со собраните подписи кои ќе биде разгледан од надлежната комисија во Скопје. Здружението УНИТ очекува да се изгласа новиот предлог закон со којот Куманово ќе бидат опфатени само мал дел од вкупно регистрираните 1200 стечени работници и технолошки вишок. Предлог закон ќе се пушти во четвртак. А и утре ќе се спремамо, утре ќе се пуши заедно со овие подписи што се давале на логите. Има 350 луѓе тој и стечајците, значи други нема. На тие луѓе не га дава. Голготата на оваа категорија граѓани трае веќе 12 години. 62 годишниот Славчо Петковиќ е само еден од многуте кои немаат никакви приходи откако во фирмата во која работел бил прогласен стечај. Сакаме да бидеме обештетени. Оваа наша голгота веќе трае 12 години. Овдека се работи за луѓе стварно оболени од 55 до 63 години, кои немаат никакво примање, што можете реално да го согледате од биро и од социјално, дека нема никакво примање. А држава и овдека, викав дека има огромни пари, на сви го обештетуев само ми. Членовите на УНИТ овој пат очекуваат нивните барања да бидат поддржани од останатите пратеници во собранието, бидејќи бараат само по 6.000 динари месечно од државата.
Во сообраќајна несреќа што се случи вчера кај кланицата Црн Бик, повредени се две лица. 26-годишно момче со тешки телесни повреди е префрлено на лекување во Скопје, а возачот на другото возило кое учествувало во сообраќајката е хоспитализиран на хирушкото одделение во општата болница. Двајца кумановци се повредени во тешка сообраќајна несреќа што се случи вчера на магистралниот пат Куманово-Крива Паланка во близина на кланицата Црн Бик. 26-годишниот Дарко Т со тешки телесни повреди е префрлен на лекување во Скопје, а 38-годишниот Виктор П е задржан на хирушкото одделение во општата болница со телесни повреди. Според полицијата, до сообраќајката дошло околу 5 часот и 45 минути кога 26-годишниот кумановец кој се движел кон Крива Паланка изгубил контрола врз својот автомобил Opel Astra, преминал на левата коловозна лента и директно удрил во товарно моторно возило кое се движело во спротивен правец. Од силниот удар, речиси половина од Opelот бил уништен, поради што интервенирала територијалната противпожарна единица при извлекување на повредениот од возилото. Со амбулантни возила, двете лица се пренесени во болницата, но поради сериозноста на повредите, возачот на Opelот е префрлен во Скопскиот ургентен центар, информираат од СВР Куман. Инаку годинава во Куманово е намален бројот на сообраќени незгоди, но е зголемен бројот на жртвите за разлика од лани, велат надлежните. Како најчести причини за сообраќени незгоди, најчесто се посочуваат непочитувањето на ограничувањето на брзината на условите на патот, возење под дејство на алкохол, одлекување на вниманието на возачот, зборување на мобилен телефон. Дали некоја од посочените причини за сообраќајки со тешки последици доведе до вчерашната или пак станува збор за нешто друго, полицијата допрва ќе утврдува. Граѓани на 5 кумановски улици утре ќе бидат без електрична енергија. Од 7 часот и 15 минути до 15 часот без струја ќе бидат домовите од улиците Перо Шварц, Миле Кипра, Нада Михајлова, Власто Радонјанин и Ангел Дуцо. Од Ева на Македонија информираат дека прекините ќе бидат поради изведување на инвестициони зафати во мрежата. МЕПСО утре ќе го вклучи под напон новиот 400 киловатниот далновод со кој ќе се поврзуваат електропреносните системи на Македонија и Србија. Компанијата денеска апелираше до местното население кое гравитира околу трасата на далноводот строго да се придржува до поставената сигнализација за предупредување од опасност поставена на далеководните столбови. МЕПСО од утре ќе го вклучи под напон новоизградениот 400 киловолтен далновод со кој директно се поврзуваат електропреносните системи на Република Македонија и Република Србија. Новоизградениот високонапонски далновод е линиски објект и се простира од трансформаторската станица Штип до македонско-српската граница, поминувајќи низ териториите на општините Штип, Карбинци, Свети Николе, Куманово и Старо Нагоричане. Поради тоа МЕПСО апелира до местното население кое гравитира околу трасата на далновод строго да се придржува до поставената сигнализација за предупредување од опасност поставена на далноводните столбови. Доколку можат и доколку не мораат да не се движат под трасата на далеководот и доколку мораат да се движат под трасата на далеководот, тоа да го прават внимателно и никогаш да не стапуваат во контакт со столбовите на кои е поставен далеководот. И будно и внимателно да ги следат сигнализациите кои што се поставени на секоја од далеководните столбови, тие се однесуваат за тоа дека линискиот објект се наоѓа под висок напон и дека треба да биде лимитирано движењето и да нема контакти со далеководните столбови. Новиот далновод е поставен на 168 челично решеткасти столбови поставена на траса долга 70 километри. Капацитетот за размена на електрична енергија на овој вод е 600 мегавати. Во изградбата МЕПСО вложи над 11 милиони евра. Со изградбата на овој далновод, македонскиот електропреносен систем доби петта врска со 4 соседни електропреносни системи, две интерконекции со грчкиот електропреносен систем и по една врска со системите на Србија, Бугарија и на Косово. Цените на бензините и на екстра лесното масло за домаќинство од ноќеска на полноќ поскапуваат за половина денар по литар, а цената на дизел горивото евродизел останува иста. Одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Новата малопродажна цена на Евросупер БС95 изнесува 62 денари за литар, Евросупер БС98 ќе се продава за 64, а на екстра лесното масло за домаќинство за 38 денари за литар.
метар. Малопродажната цена на евродизел останува непроменета, односно 49 денари за литар. Како причина за зголемувањето на цената на нафтените деривати, од Регулаторната комисија за енергетика ги посочуваат за 3,20% пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминативе 14 дена и за 3,245% повисокиот курс на доларот во однос на денарот. Младиот актер Марко Трајковиќ е на пат до успешна кариера. Љубовта кон театарската сцена ја покажува од детството. Уште за време на студиите започна активно да игра во представите на Кумановскиот театар, каде што сега е вработен. Младиот актер од Куманово, 24 годишниот Марко Трајковиќ, својата љубов кон актерството и театарската сцена ја открива во детството. Своето прво актерско искуство на театарската сцена е за време на средношколските денови, со представата пародија на Ромео и Јулија, во која игра главната улога и воедно режисер на представата. По завршувањето на средното училиште се запишува на Факултетот за драмски уметности во Скопје. Трајковиќ има играно во над 30 представи и успешно работи 7 месеци како дел од тимот на нововработените актери во Кумановскиот театар. Мојата прва представа беше пародија на Ромео и Јулија. Сами си го пишувавме текстот во клас. Јас бев главна улога и режисер, некако како тест ми беше за дали да се запишам на Факултетот за драмски уметности. Во Скопје ме активира од почеток, а во Кумановски театар почнав да глумам од почетокот на трета година. Од тогаш сум во секоја представа до ден денеска. Па за мене и не е толку ново, како што ти велам, да иако бев хонорарец, јас сепак бев тука за сите проекти. Задоволен сум, значи тоа е мојата матична куќа, матична театарска куќа, аз таму би од секогаш сум сакал да играм и еве желбата ми се исполни. Во план ми е да отворам една драмска секција тука за деца помали кои што сакаат аматерски да се бават со театар и можеби некои од нив ќе продолжат да се бават со тој професионал. Трајковиќ е еден од младите актери на кои им предстои успешна кариера на театарската сцена. Идиоти е последната представа со која се представи пред кумановската публика, која примерно беше изведувана на фестивалот Денови на комедија. Кошаркарскиот клуб Куманово понесе 2 поени од гостувањето во градски парк против екипата на работнички, но лошиот однос на домашната публика врз гостинските играчи фрли дамка на целиот спортски спектакл. Во кратката пауза пред четвртата четвртина, поради неспортското однесување на дел од навивачите на центарци, се случи инцидент во кој тренерот на Куманово Љубислав Луковиќ беше погоден со паричка во близина на окото. Стручните лица алармираат дека ваквиот пот тек не смее да помине неказнето. Кошаркарскиот клуб Куманово вчера ја оствари првата победа од домашното првенство на гостински терен против екипата на работнички. И без суспендираниот Вукашин Мандич, Куманово го совлада работнички со резултат од 82:64. Центарот на клубот Урош Луковиќ беше убедливо најдобар поединец на надпреворот со дабл-дабл ефект од 22 поени и 10 скокови. По непристојното однесување на навивачите на центарци, на почетокот од четвртата четвртина следуваше кратка пауза во која се случи инцидент. Во еден момент тренерот на Куманово, Љубислав Луковиќ, се фати за лицето, желејќи се на удар од паричка во близина на окото. Тој беше пренесен во сублекувалната, мечот го продолжи помошникот Страшо Тодоровиќ. Инаку на почетокот на надпреварот, навивачката група Кумани излезе со парола «Управа местачи, коцкари играчи», за која само тие знае на кого е наменет. Професорот на Факултетот за физичка култура на Универзитетот Свети Кирил и Методи, Иван Анастасовски, смета дека организацијата на домашниот клуб потврдила на овој надпревар. Тој се надева дека нема да се пролива на испрасти ако се работи за реномирана екипа, туку ќе се почитува законот и работнички ја добие казната што му следува. Република Македонија има закон кој ја третира оваа материја, донесен е 2004 година во Собранието на Република Македонија и тој е дециден. Во случајот со нашиот тренер имаме физичко насилство од страна на највачката група на работнички или на домашната екипа. И тука нема дилема санкциите кои ќе бидат или кои треба да бидат пропишани за таков вид на насилство. Она што е многу битно, оти законот предвидува и превентивни мерки. Ако организаторот, кој е единствен одговорен за организирање на преварот, домашната екипа, таа е одговорна, требало да се предвиди дека тоа би било надпревар од висок ризик. Но таков случај ќе биде повикана дополнително обезбедување од страна на органите за
натрешни работи на полицијата, како и приватните агенции кои имаат нели редарски служби. Иако Република Македонија официјално нема специализирани редарски служби за спортски надпревари, туку се користат оние кои веќе се етаблирани во Република Македонија. И во тој случај безбедноста на таков надпревар со висок ризик ќе биде подигната на едно повисоко ниво. Тој се осврна на паролата која што истакна на навивачката група Кумани, за која вели дека е една од најконкретните во државата. Истакна дека симпатизерите на клубот имаат право додека трае надпреварот да напишат порака дали се согласуваат со одредени ставови на поединци во клубот или со играта која се прикажува на терен. Предавајќи предметот социологија на спорт, апсолутно стојам на ставот дека треба да ги елиминираме девијантното однесување, за да преку тоа му помогнеме на спортот да има публика. Ако има публика, тој може да има и популярност и профит да живе од тоа. Во случајот први што прочел за инцидентот дека гостинската публика или публиката на нашиот кошаркашки клуб истакнала парола контра управата, дури и контра играчите. На еклатантен кумановски речник дека управата на клубот се местачи, а као играчите се коцкари. Мислам, тоа е на, во секој случај навредлива порака, која не е подкрепена со ништо. Во телефонски разговор, тренерот на Куманово Љуби Савлуковиќ истакна дека инцидентот со паричката треба што побрзо да се заборави, а акцент да се стави на играта, затоа што таа е најважната во спортот. Во салата на Средното општинско училиште Перонаков вчера се одигра првиот турнир од Државното првенство на младинските екипи на Македонската женска одбојкарска лига. Одбојкарскиот клуб Куманово оваа сезона ја започна со пораз од гостински тим на Работнички. Нашиот представник е ослабнат поради повредени одбојкарки кои се од клучна важност за тимот. Младинките до 18 години на одбојкарскиот клуб Куманово вчера го започнаа Државното првенство во салата на Средното училиште Перонаков со пораз. Клубовите од првата лига и екипите што имаат одбојкарски школи за младинци, малку задоцнето го почнаа првото коло, но и покрај тоа организацијата беше на завидно ниво. Значи, ова е прв турнир кој се организира оваа сезона. За жал, минатите сезони многу порано почувавме со надпреварување, но оваа сезона поради некои, како да кажам, нездоразбирање повеќе одбојкарската федерација на Македонија и нас клубовите, значи дојде до некои одредени поместување во распоредот, така да до сега веќе требаше 2 или 3 кола да се одиграат, но ете, ова сезона така ќе биде да едноставно, значи сега се игра прв турнир и најверојатно дури од пролеќе играме остаток од надпреварувањето. Сите екипи имаат подолг временски период да се подготват физички за да можат да го издржат напорот од играње на неколку надпревари во еден ден. Значи ова надпреварувачка сезона, надпреварите се одвиваат во 4 групи, по 4 екипи. Значи во секоја група има домаќин, таму се одигрува турнирски, секоја екипа игра по 2 надпревари. Во нашата Б група екипите сме ОК Бамико, Ротетово, Виола Воле од Велес, ОК Куманово и ОК Работнички Скопје. Младинската екипа на Куманово се соочува со проблеми поради повредени одбојкарки, но и покрај тоа тренерот е оптимистички расположен. Што се однесе до самиот турнир, значи спортска среќа, за жал ние денеска малку сме хендикепирани поради неиграње на нашите две играчи од прва екипа, така да малку кадровски проблеми имаме, но тоа не значи дека нема се бориме до крај да се обидеме да освоиме што подобар пласман. Бидејќи е прв турнир, значи се уште не можеме ни да калкулираме ни со резултат, ни со пласман, али ќе се бориме со самиот врв. Младинките од гостинските клубови ја пофали организацијата, очекуваат долга и тешка сезона, но се надеваат дека ќе стигнат до самото финале. Турнирот е одлично организиран, се знаеме со противниците, до сега мислам нека си имаме сретнато. Мислам дека има голема конкуренција меѓу екипите и се надевам дека ќе постигнеме нешто повеќе. Очекуваме многу, сега точно не можам да кажам пред време, но се надеваме на нешто повисоко. Тренерот Воединовиќ очекува дека некој од спонзорите ќе прояви интерес и ќе помогне Куманово да формира клуб на ниво на сениори. Времето денеска во Куманово беше умерено облачно. Максималната температура изнесуваше 16 степени, а минималната 7. За утре се најавува сончево време, при што дневната температура ќе достигне до 18 степени, додека утринската ќе се намали до 7 степени Целзиусови. Ова беше последната информација. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.